Ние сме жртви. Не можеме ние да плаќаме цена за раст и издигање на други народи и други држави. Доста живееме во дефанзива. Време е за македонска офанзива. Слабите, анационалните, клиентелистите се виновни за сето ова што се случува на Македонија. Време е за цврста рака, да расчистиме со све во држава. Крајна цел на нашата реформација мора да биде отстранување на млитавата и неспособна елита и создавање на млада, супериорна сила и енергија, млада екипа на управители и заштитници на македонската државност и македонството. Не треба да се плашиме од елиминација на некои елементи од нашето општество. Болшевизмот е канцер на македонството. Некои луѓе мора да бидат жестоко наказани. Понекогаш мора да се искористат и апсолутистички мерки. Но на крајот, крајниот резултат е да ги оствариме идеалите, да ја оствариме каузата, да го оствариме заветот на сите незнани јунаци кои паднаа за Македонија. Нов ред и поредок. Слобода или смрт ја заменуваме со победа или победа. Мора да научиме да победуваме. Доста беше лигавење и плачење. Прифаќаме само победа. На овие избори нема ништо друго да прифатиме освен победа. Победа за тебе, победа за Македонија, затоа што Македонија мора да ја вратиме во твои раце. Избери го бројот 2, за да бидеш свој на своето, за да бидеш чесен и достоинствен, горд да се поклониш пред хероите на Илинден.